Ова е време кога треба да се организираат фер и демократски избори, да се завршат потребните активности за полноправно членство на Северна Македонија во НАТО, да се следат внимателно одлуките на Европскиот Совет поврзани со почетокот на преговорите за членство во Европската Унија и никако не смеат да се доведат во било каков ризик. Треба да ни биде јасно дека секоја постапка, секоја изјава која ги доведува под прашање остварените достигнувања во односите со соседите, нашите домашни и меѓународни обврски, ја загрозуваат и ја ставаат под прашање и нашата евроатланска перспектива за која одамна имаме национален консензус. Кога станува збор за интеграцијата на Западен Балкан во Европската Унија, имам добри вести, таа ќе продолжи. И ќе работиме уште посилно по напорно. За да го оствариме тоа, мора да ги забрзаме процесите, да вметнеме динамика во нив, но и да ги направиме посигурни, поверодостојни за сите нас, и за регионот, но и за нашите земји членки. За новата комисија проширувањето не е табу тема, тоа е приоритет. Комисијата не може да работи без поголемо влијание во регионот, а јас ќе посветам мојата работа токму кон постигнување на тоа.